По девети пат во Прилеп денеска се одржува најдолгиот планински маратон во Македонија, Крали Марко Ултра Трейлс, или по стапките на Крали Марко. Маратонот е поделен во три трки. Првата е долга 16 километри Трескавец Трейл, 34 километри Камена баба Трейл и најдолгата трка Козјак Трейл, 67 километри. Насловена според највисокиот врв во регионот кој што треба да се искачи, врвот Козјак, кој што се наоѓа на 1747 метри надморска височина. Организатор е Здружението Трекс од Скопје. Секогаш сме се труделе да направиме еден уникатен спортски настан, ние го сакаме планинското трчање. Сите што организираме, што сме дел од организацијата, практично и трчаме и многу голем дел стартувале од оваа трка, започнале да трчаат со Крали Марко. Годинава има над 300 учесници од 20 држави. Дел од планинските тркачи за прв пат се на овој маратон, а дел пак доаѓаат со години, бидејќи ги привлекувала прекрасната природа и знаменитостите кои што се посетуваат додека трчаат. Теренот е навистина технички тежок терен, камата е навистина техничка и захтевна патека. Три пати последователно уназад сум победник на тркава. Очекувам и оваа година да бидам на првото место. Treći put počela. Тука доаѓам по трет пат. Многу ја сакам оваа трка затоа што ваков терен нема во Србија и мене ми е како да доаѓам на Марс, на друга планета. Уживам во овие камени предели. Na Mars, na drugu planetu. Прв пат сум на оваа трка. Претходно бевме на планинарење тука и решивме оваа година и да трчаме. Денот е убав, стазата исто така. Очекувам дека ќе ја завршам за нешто околу 10 часа. I'm from Slovakia. Јас сум од Словачка и за прв пат сум тука. Мислам дека ќе биде убава трка и дека ќе имам убаво искуство од овој предел. Се очекува тркачите на најдолгата дестинација да ја завршат за околу десетина часови. Инаку трката ги привлекува странците бидејќи носи бодови за Ултра Трейл ду Мон Блан или планинската трка околу Мон Блан, која што се смета за неофицијално светско првенство во планинско трчање.